Следуваат новите минути со Фактор здравје. Ви посакувам добар ден и добре дојде со вашата здрава навика. Деталите и представувањето на гостинката следуваат по оваа најава. Сигурен сум дека вчера не следевте во контекст на темата контрола на хипертензија, а ќе продолжиме, би рекол, или ќе се надодврземе на оваа тема во контекст на темата хипертензија и хиперлипидемија. Пред да ја представам гостинката, дозволете ми неколку аспекти да споделам со вас, кои што се достапни на глобалната мрежа, а ги објави Светската здравствена организација. Според оваа институција, во моментов во светот, близу 1,31 милиарда и 390 милиони луѓе во светот имаат хипертензија и се борат со покачениот крв притисок, а половина, речиси од оваа бројка, не се ниту свесни и не преземаат одредени чекори за контрола на хипертензијата. Проекцијата на Светската здравствена организација е бројот на лица, адултни или возрастни во светот, која што е проектирана на 26% од светската популација, да биде стопирана или да се движи некаде до 30%, заклучно со 2030 година. За да оваа мерка сигурно се оствари, оно што е најважно, би рекол, и најкруцијално е да се контролира хипертензијата, но и хиперлипидемијата или зголеменото ниво на маснота во крвта како пропратна состојба и состојби две заедно кои што може да бидат и животно загрозувачки. Затоа и денеска со оваа тема сакаме да ви дадеме аспект како да ги превенирате овие две состојби и како во крајна линија можете да се спасите себе си, но и идните поколенија, бидејќи генетската оптовареност и тоа како игра улога токму кај овие две состојби. Денешната тема хипертензија и хиперлипидемија, тема која што заедно ќе ви ја представиме со компанијата Крка Фарма од Скопје, ќе ви ја представиме преку стручниот коментар од научно и богато клиничко искуство на професор доктор Марија Вавлукис, субспециалист кардиолог од Јавната здравствена установа Универзитетска клиника за кардиологија, дел од клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Професорке, добар ден, добро дојдовте. Како сте вие и тимот на клиниката? Добар ден. Јас лично одлично, особено кога се наоѓаме во вашава емисија. Тимот на клиниката се справува со секојдневните обврски задачи, активности, врзано за ковид, неврзано за ковид, за жал е веќе повеќе од две години целиот свет, па и ние се вртиме околу оваа состојба и некако се обидуваме да функционираме. Да, но зато и денеска аспектот ќе го насочиме кон овие две состојби, хипертензија и хиперлипидемија. Да. Благодарам за вашето учество во Фактор здравје, а пред паузата за реклами ве поканувам и вие докре да останете со Фактор здравје. Мерите го крвниот притисок во приближно исто време секој ден. Направите го тоа два пати на ден, наутро, пред земање на лековите и навечер. Избегнувајте јадење, пиење кафе или алкохол и пушење 30 минути пред мерењето на крвниот притисок. Одберете мирно место за мерењето. Не го мерете вашиот крвен притисок веднаш по будење наутро. Нека поминат 30 минути по будењето. Мерењето направете го по одење во тоалет, пред вежбање, појадок или пред земање на терапија. Подгответе пенкало и дневник за да ги внесете вредностите од мерењето. Седнете во удобна и релаксирана позиција, при што вашиот грб ќе биде наслонет на столот. Подобро е да седите на стол, отколку на кревет или фотеља. Поставите ги стопалата рамно на подот, не ги вкрстувајте нозете или глуждовите. Поставете аманжетната на кожата на вашата надлактица. Замотајте аманжетната околу надлактицата, оставајќи доволно место за да можете да поставите еден прст меѓу надлактицата и манжетната. Долниот раб на манжетната треба да е приближно 2 см над превојот на раката во лактот. Поставете ја под лактицата во удобна позиција на масата или на наслонувачот од столот во исто ниво со вашето срце. Кога е се подготвено, почекајте уште 3 до 5 минути за да се опуштите, потоа притиснете го копчето за старт. Не зборувајте за време на мерењето. Ке забележите дека манжетната се пумпа и издишува. На крајот од секое мерење, апаратот ги бележи вредностите.
Првата вредност е вашиот систолен, горен крвен притисок. Втората вредност е вашиот диастолен, долен крвен притисок. Двата се представени во милиметри живин столб, HG. Третата вредност е вашиот пулс. Кога ќе го мерите вашиот крвен притисок за прв пат, измерете го на двете раце. Двете читања вообичаено имаат приближни вредности, но ретко исти. Секогаш земете ја предвид по високата вредност, измерена на која било рака. Почекайте минута или две и измерете го крвниот притисок повторно, за да проверите дали читањата се исправни. Ако вашиот крвен притисок е точен, или ако двете мерења значително се разликуваат, направете уште едно мерење. Ако вашиот апарат не ги зачува автоматски вредностите, тогаш забележувајте ги во дневник. Следењето на крвниот притисок во домашни услови, видеото кое што го направи компанијата Крка Фарма од Скопје во соработка со Сдруженијето на лекари по обшта и семена медицина, беше вовет во денешниот разговор или продолжување на темата која што веќе ја спомена вчера, а тоа е хипертензијата и хиперлипидемијата како надополнување на овие две состојби. Подсетувам дека професор доктор Марија Вавлуки, субспециалист кардиолог, е денешна ваша и моја гостинка во студиото на Факторот здравје. Професор, ке со оглед на фактот дека доаѓате терцирното ниво на здравствена заштита, клиниката за кардиологија, колку еве овие примарни навики или општи навики за мерењето на крвниот притисок се важни во овие услови и зошто во домашни услови се инсистира токму и во овие услови на COVID-19 пандемијата? Така, во суштина овие услови се важни во COVID и вон COVID и се важни во сите нивоа на здравствена заштита и на примарно, и на секундарно, и на терцирно. Ако ми дозволиш, јас една мала дигресија затоа што ме поттикна од податоците што ги спомна од Светска здравствена организација, веројатно ќе сака нашиот народ да знае колку има хипертензија кај нашата популација. Да. Значи, според некои податоци кои што се некаде од 2015 година се нарекува возраст стандардизирана честота. Тоа значи кај сите лица на возраст над 18 години околу 30% од мажите и 25% од жените во Македонија имаат хипертензија. И потоа, ако одиме по возрастни групи, значи нема помладата возраст да ја спомнувам, меѓутоа, кај возраста над 60 години, 60% од популацијата има покачен крвен притисок, како оди возраста над 80 години, веќе околу 90%. Што значи дека во Македонија, еден на три лица на возраст, скоро еден на три лица на возраст над 18 години има покачен крвен притисок, а двајца од три луѓе на возраст над 60 години имаат покачен крвен притисок. И сега, доколку говориме за состојба која што има толку голема честота, тогаш е важно дека ние мораме нашите навики, прво ние како лекари, да ги измениме, а второ, да се обидиме што повеќе да доприме до пациентите, но не на оној начин на кој што нели досега сме говореле секогаш, а тоа е нели доаѓајте на прегледи и така натака, но да ги промениме пред се во еден дел во кој што јас би рекла, ќе си земам таква слобода, да кажам дека ние како медицинари потврливме. Не говорам само за во Македонија, но генерално, а тоа е дека не се обрнува доволно внимание на медицинската едукација на популацијата. Затоа што токму кај болестите кои што имаат толку голема честота во популацијата, а еве пред малку ја спомнавме, значи, нам ни е потребна помош од секаков вид, токму затоа што овие бројки се нели како оние слики со Санта Мраз, секога што ги гледаме, па го гледаме само врвот на Сантата Мраз, а другата она која е базата која што се наоѓа под површината, да, на водата, не ја гледаме. Истото и со хипертензијата. Овие бројки што ги спомнав се бројките што ги знаеме. Што се откриени, да. Што ги знаеме. Значи да рачунаме дека тука секако има и луѓе кои што, тоа не е само кај нас, но тоа е генерално воопшто со било која болест. И токму заради тоа е важно за поуспешно, за поуспешно откривање на оваа состојба, важно е да секој поединец, англичаните тоа го дефинираат со терминот empower the patient, значи
чекор нанапред во лекувањето на болестите, доколку сакаме навистина да имаме успех, е да работиме што повеќе на медицинската едукација на популацијата и на медицинската едукација на болните со одредени болести, за да можат тие сами што повеќе самите да ја менаџираат својата болест. Не само во делот на дијагнозата, но и во делот на водењето, значи на хроничното водење или следењето, да. Па дури и само помагањето со правилна едукација, например, да на некој начин ги модифицираат терапевските постапки, се разбира со предходна добра едукација. Ова е согледано така да во последниве упатства за хипертензија кои што излегуваат европски, светски и од големите професионални асоциации, веќе во последниве 3 години од прилика се идентификувани 4 начини на мерење на крвниот притисок. Сега кога ќе речам 4 начини, тоа не значи дека има некаква разлика во начинот на мерење, но диференцијација или разлика во средината и во условите како се мери крвниот притисок. Едно е мерење во лекарска ординација. Друго е мерење во лекарска ординација во отсуство на лекар. Значи да, пациентот се наоѓа во лекарска ординација, било да е тоа кај матичниот или кај интернистот или кај субспециалистот некоја област. Меѓутоа се вика анатендиц, значи во отсуство на лекарот. Третото е мерење во домашни услови или ние би рекле само мерење. И четвртото е така наречено амбулаторно мониторирање. Тоа на сите луѓе им е познато. Тоа е она носење на така наречени холтер монитори кои што го мерат крвниот притисок, се ставаат, се носат 24 часа и кои што на одредени временски интервали во текот на денот и на ноќта го мерат крвниот притисок. Да. И сега она што сакам, што е важно да се нагласи, бидејќи во обичаена пракса кај нашата популација, кај нашите пациенти, независно дали доаѓаат кај својот матичен лекар или независно дали доаѓаат, например, во нашите амбуланти специјалистички, имаат, да речиме, срцева слабост или имаат коронарна болест. Значи, дошле заради некоја основна болест или состојба на контрола. Значи, вие може да потрошите и 20 минути разговор со нив, кога ќе ја стават раката на кваката, ако случајно не сте измериле притисок, и ама вие не ми го измеривте притисокот. Ова нека биде првиот чекор или првата мерка или првиот начин на размислување, наменување на размислувањето на луѓето, сега би рекла, на сите воопшто. Значи, најнеобјективни, значи, податоците од рандомизирани студии кои што прават споредба на начинот, односно на измерените вредности во овие 4 различни услови, би рекла, или ситуации, или сценарија, кореспондирачки со последиците од покачениот крвен притисок. А последиците се по мозокот, по срцето, по бубрезите и по крвните садови воопшто, и последиците се многу сериозни. Ние немаме време сега толку да се задржуваме. Значи, најмала кореспонденција помеѓу измерениот крвен притисок и помеѓу одреден појавен исход е токму кога крвниот притисок се мери во лекарска ординација. Да не заборавиме, тука има многу моменти. Моментот на стрес, моментот на чекање во нашите, за жал, преполни или чекални ординации, моментот на имам време, немам време, исчекување сигурно од резултатот. Исчекување, да. И така, на стрес кој што некои луѓе го имаат со самото одење, влегување. Ние имаме пациенти што велат уште кога ќе се влезат нели во кругот, првата онаа капија во клинички центар, веќе почнуваат да се чувствуваат непријатно, нервозно, вознемирено и слично. Значи, тоа е мерењето во лекарска ординација најмалку кореспондира со појавата на несакани исходи од хипертензијата. Мерењето во отсуство на лекар, доколку веќе одивнели во лекарска ординација, и ќе објаснам како тоа се прави. Мерењето во домашни услови и мерењето по пат на мониторирање, холтер мониторирање, најмногу кореспондираат со несаканите исходи, и токму заради тоа овие, да речам, во последниве 3 години новите упатства препорачуваат и примена на друг вид на апарати за мерење на крвен притисок, кои што се разликуваат од оние со кои што дел од луѓето имаат проблем, например, дали ке слушнат убаво, било да се оние со живини
со живин столб или оние што се со манометри, но се врзани со слушање, со употреба на слушалки и со слушање на звукот. Затоа се препорачуваат автоматизираните уреди сега, каде што нели во видеото кое што одеше да се виде добро. Значи, тој тип на апарати се препорачуваат, се разбира со еден исклучок, а тоа е кај луѓе, но тоа е веќе за здравствените професионалци. Значи, кај луѓе кои што имаат аритмија, кај луѓе кои што имаат чести екстрасистоли, предкоморни, коморни и така, кај тие луѓе се препорачува да биде мерењето со овие наши стандардни, стари, познати апарати, затоа што и од професионалец, затоа што во тие ситуации, честопати, например, зависно од брзината на работа, зависно од регуларноста или регуларноста на пулсот, измерената вредност многу ќе отстапува, што знае многу да ги вознемири луѓето, а тоа не е објективната вредност. И сега мислам дека и одат, нели, во позадината и фотографиите. Одат во позадината, одат фотографиите, каде што гледачите можат да ги видат вредностите, кои вредности, со каков начин на мерење кореспондираат меѓу себе. Например, доколку измерено во лекарска ординација се смета за хипертензија вредност на систолниот или горниот над 140, на долниот или диастолниот над 90 милиметри, тогаш можеме да кажеме дека да, тоа лице има покачен крвен притисок, дали има хипертензивна болест, повеќе елементи или услови треба да бидат исполнети. Кога е мерењето во домашни услови или кога е мерење во лекарска ординација, тие бројки се во отсуство на лекар, тие бројки се за 5 милиметри пониски, и кога е холтер мониторирање, нешто исто така што треба да знаеме сите, тоа е дека крвниот притисок е различен во сите 24 часа од денонокието. Значи, ако сега го измериме, ако после половина час го измериме, тој ќе биде постојано различен, што е природно. И очекувано, да. И вообичаено дневните вредности се повисоки отколку ноќните вредности, кога спиеме, кога сме во мирување, кога парасимпатичкиот дел од нервниот систем е оној кој што предоминира. И како што одеше, нели, тука, значи, доколку за горни нормални вредности на ноќниот крвен притисок се сметаат под 120, односно под 70, на дневниот крвен притисок под 135, односно 85, просечниот притисок за време на тоа 24-часовно мониторирање од 130 со 80 кореспондира на домашно мерење од 135 со 85 или кореспондира на мерење во лекарска ординација од 140 со 90. Што е повторно уреден крвен што притисок? Е, зато јас велам, ова се горните, граници, горните, да, да, нормални, горните вредности. Нормални вредности. Над да. Кои, доколку е, нели, ке се смета дека се работи за покачен крвен притисок и понатаму, нели, ќе говориме или не за хипертензивна болест. Да, и професор, ќе само во овој прв дел од разговорот, бидејќи одати фотографиите, времето ни лета едноставно, кој треба да мери крвен притисок и кога треба да се почне всушност да се следи крвниот притисок? Зборуваме асимптоматски, нели, мислите во однос на граѓаните, да, сега нема граѓаните, да популацијата, да, не зборуваме, да, за хронично, да, болните, тоа е веќе јасно, но так, за да превенираме и да дадеме една општа насока пред се од новите гадлајнс или препораки, што велат тие? Па вчера ке ти проговори малку, нели, ние сме продолжување на разговорот од вчерашната емисија. Вчера ке ти проговори малку, практично на секоја возрастна личност над 18 години може периодично да се мери крвен притисок. Периодично, тоа значи отприлика еднаш годишно, да кажеме, и сега тоа треба да го поврзиме и со така наречената ризик стратификација или проценка на ризик, бидејќи ризик стратификацијата кај условно кажано здрава популација е нешто што опфаќа во себе повеќе елементи. Кога говориме за ризик стратификација, тогаш таа се препорачува кај мажите над 40, односно кај жените над 50 години, и ако е таа ризик стратификација, односно ризикот на личноста нормален, во рамките на нормалното, тогаш доколку нема неко во меѓувреме, не се случило ништо акутно, актуелно, тогаш се препорачува на 5 години повторување на проценка на ризик. Но методи на скрининг, како што е ова, скрининг значи детекција кај личност или кај група, кај популација, кај која што или предиспозиција нема за развој знаена, нешто, да. Скринингот може да се прави практично кај и тоа не само кај адултната популација. Рачунајте дека артериската хипертензија, бидејќи има причини кои што се
наследни генетски или вродени аномалии, како што е, например, коарктацијата на ортата, за среќа многу редка состојба, меѓутоа, постои, како постои. Ризик, да. Ние сите се сеќаваме дека нами во тек на систематските прегледи во школската доба, исто така ни било мерено, правено мерење на крвниот притисок. Значи, ние редко кога сакаме адултните кардиолози да навлегуваме во делот на педиатријата, меѓутоа, во суштина, секоја возрастна личност на собствено барање или, како што вчера Кети говореше, нели, кога ќе се јави во лекарска ординација заради некоја друга потреба, е од страна на лекарот потребно, нели, да се направи мерење на крвниот притисок, точно заради оној момент на сантам раз што го што го спомнавме. Да. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Следува кратка пауза за реклами, по која што ве поканувам докре да останете со Фактор здравје и денешната тема хипертензија и хиперлипидемија. Подсетувам дека денеска во Фактор здравје зборуваме на тема хипертензија и хиперлипидемија заедно во соработка со компанијата Крка Фарма од Скопје, со која што всушност ви го презентиравме видеото вчера и денес во Фактор здравје за тоа како треба да го мерите крвниот притисок на правилен начин во домашни услови. Подсетувам дека ваша и моја гостинка во студиото на емисијата е професор доктор Марија Вавлукис, субспециалист кардиолог од Јавната здравствена установа Универзитетска клиника за кардиологија, дел од клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје, каде што ја врши клиничката дејност и морам да нагласам научната, каде што е редовен професор на Медицинскиот факултет во Скопје, кој што е дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи, исто така во Скопје. Професорке, она што е клучно за лицата кои што нормално мерат во домашни услови, како тоа правилно објаснивте, да се прави треба, но што се случува или кога треба да побараат лекарска помош, дали едно одстапување од нормалните вредности или оние гранични кои што ги споменавте, значи знак за аларм и посета на лекар? Ова е клучното прашање во суштина. Или кога да се побара, да? Така, ова е клучното прашање што треба да го чујат гледачите. Во старите препораки, сега јас морам да правам компарација, тогаш кога се во главном ние се базиравме на мерењето во лекарска ординација, се велеше дека пациентот треба да го поканиме од прилика на две недели на од прилика три посети. Доколку во тек на две од тие три посети измериме вредности над овие што рековме дека се нормални, може да идентификуваме дека се работи за лице со покачен крвен притисок и тогаш нели да продолжи диагностичката обработка. Меѓутоа, токму овие нови препораки помагаат. Им помагаат и на пациентите, но исто така ни помагаат и нам, на тој начин што практично овозможуваат една преселекција, односно овозможуваат граѓаните со веќе би рекла потврдена состојба да се јават кај својот, примерно, нели, кај својот матичен лекар. Што тоа значи? Кога рековме домашно мерење или мерење во домашни услови, а видеото покажа, нели, како тоа правилно да се прави, се препорачува во текот на една недела, последователно во текот на една недела, два пати во денот, наутро и навечер, доколку лицето нема, значи еднаш измерило случајно покачен крвен притисок и сега сака, нели, со комши, со пиење кафе или во некоја ситуација и сега сака да потврди дали има навистина покачен крвен притисок, тогаш во текот на една недела, два пати дневно, наутро и навечер, значи пред, да не се повторувам во интерес на времето, сите услови што треба да бидат исполнети околу напитоци и сето тоа, се мери крвниот притисок. Потребно е да се мери во првата ситуација и Кети вчера кажа, на двете раце јас би додала и на една нога, и тоа особено колку е личноста помлада, тука имаме тешкоти затоа што ние баш и немаме апарати за мерење крвен притисок кои што се соодветни да се стави на или манжетната. Ова е особено важно кај младата популација затоа што постојат состојби каде што основата е во аномалии на крвните садови, како што на пример спомнав преска коарктација на аортата, многу ретка состојба, но има разлика во токму стеснување што ќе резултира со помал крвен притисок во долните екстремитети, и ако се прави вакво мерење или со разлика помеѓу двете раце, тогаш може многу рано да се детектира состојбата, кога може да се спречи трајното или реверзибилно оштетување кое што го доживуваат крвните садови, а и органите како последица на долготрајно нерегулиран крвен притисок. Значи, во тек на една недела си се мери наутро и навечер крвниот притисок. Првиот пат се мери два пати,
Доколку има голема разлика во вредностите помеѓу едното и другото мерење, се прави и трето мерење и се отфрла првото мерење. Сето тоа се прави во текот на една недела и после тоа се зема лифчето и се прави една математика, односно се вади средна вредност од сите просекот, измерени, да. Просекот се вади од сите измерени вредности на горниот и на долниот крвен притисок. И доколку средната просекот изнесува над 135 за високиот горниот или систолниот, односно над 85 за долниот крвен притисок, тоа е момент кога тоа лице треба да оди кај својот матичен лекар, да му го однеси таму тестерчето со измерените вредности и после тоа веќе да се планира на тамошна стратегија на постапување. Слично се препорачува и за луѓето, бидејќи ние во овој период нели беа многу, па имавме телефонски јавувања, нели консултации со лекарите или користење на тие електронски форми на COVID-модална здравствена заштита. Значи, овој вид на контрола што, за кој што сега говорам, може би е уште поважен во тие услови. Како пациентот кој што долго време не може да стаса или до својот матичен лекар физички, нели, на физичка консултација, или кога ќе отиди, како да биде поцелисходно и попродуктивно тоа нивно кратко дружење што го имаат, да отиди кај својот лекар едноставно припремен. Значи, во текот на последните неколку денови пред консултацијата или ако се работи за добро контролиран крвен притисок, периодично, еднаш неделно, 2 до 3 пати во месецот, точно така да се прават мерења во домашни услови и да се вади просечната вредност и на тој начин, значи, лекарот ќе знае кај лице кое што има потврдена хипертензија и е на терапија и сака да отиди на контрола кај својот лекар, лекарот веќе од евиденцијата што ќе му ја даде пациентот, ќе знае дали се работи за добро контролиран крвен притисок, дали треба да направи некаква интервенција во смисол на зголемување, дозно адаптирање, ние велиме зголемување или намалување на дозите. И уште само два моменти мора да спомниме. Ова е повеќе за лекарите, пациентите да инсистираат доколку пациентот има диабетес, доколку има некаква невропатија или друга болест, или кај возрастните, секако треба да се направи мерење и од седечка или лежечка во стоечка положба, затоа што постарите луѓе заради кртоста на крвните садови имаат склонност кон хипотензија. Вчера имавте еден гостин во емисијата кој што рече дека пати од низок крвен притисок. Ова не е истото, меѓутоа во тој правец одам. Бидејќи и вчера беше напомнато, повисоката вредност е она што ја сметаме за референца, односно она која што е предмет на третман. Меѓутоа, кај лицата кај кои што пристои, значи од седечка или лежечка во стоечка положба се регистрира намалување на притисокот, таа вредност е она која што е предмет на третирање. Бидејќи има една така наречена укрива, значи до одреден момент намалување на крвниот притисок резултира со подобар исход, со намалени настани и потоа намалување под таа, значи под таа вредност, значи ни многу низок крвен притисок не е добар, да, не е на добро, нели многу добро не е на добро би било. Тогаш почнуваат повторно да се јавуваат несаканите настани и затоа ние не сакаме да вредностите одат под 120, значи општо за популацијата, за постарите дури и малку погоре, под 120, односно под 70. Да, и за крај она што не помалку е важно, тоа е хиперлипидемијата, правењето на крвната слика и би рекол овие две состојби како другарки многу често одат рака под рака. Овие две состојби, метаболниот синдром, гојноста и диабетот, за жал ние сме нели преплавени со овие состојби, е кај хиперлипидемијата не е состојбата таква како кај хипертензијата. Значи, доколку вчерашната и денешната емисија малку помогнаа да ја подигнеме свеста кај луѓето дека можат да направат нели нешто во однос на хипертензијата без посебни вложувања, без посебно одење по ординација и слично, за жал хиперлипидемијата не е таква состојба, значи за жал, за да ја детектираме и после тоа за да можеме да ги следиме ефектите од терапијата, ние мора да посетиме лабораторија, значи мора да добиеме упат од матичниот лекар, да се направат одредени крвни анализи. Да и заради
Да, времето ќе бидам директен, ќе ги споменам статините како група на лекови кои што тука одат во тој контекст и околу регулирањето на маснотиите во крвта. Значи хиперлипидемијата за жал е нерегулиран, колку што е хипертензијата регулирана, бидејќи луѓето едноставно имаат потреба, значи и многу се спремни да примаат лекови за покачен крвен притисок. Постои една голема доза на отпор кај популацијата, што не е само во Македонија, но е еден генерален тренд, дека прво ќе пробам со диета, па ќе пробам со нели ваков или таков препарат и слично, постои една голема доза на отпор кон терапијата со статини. А зошто сега конкретно статините ги спомнуваме? Затоа што кога говориме за хиперлипидемија, ние пред се мислиме на оние липидни фракции или видови на масти, кои што се носител на кардиоваскуларниот, цереброваскуларниот, бубрежниот ризик и така натака, а тоа се високите вредности на така наречен LDL холестерол, меѓу граѓаните познат како лошиот, нели добриот и лошиот овај холестерол. Ни фали уште грдиот во приказкава, има и таков, за жал, но немаме време да толку да говориме. Значи лошиот или LDL холестерол, или non-HDL холестерол, или аполипопротеин B, значи сите тие се делови од една иста приказка, се врзани со зголемен ризик од атеросклероза во било кое васкуларно корито во целото тело, и таму статините се клучна терапија, значи се основа на терапијата. Второлиниска терапија е со езетимип, што ние за среќа го имаме во нашата држава, ние овај достапен, и трета линија се, јас кратенката ќе ја кажам, така наречени PCSK9 инхибитори, тоа се релативно скапи лекови, но за среќа тие не се потребни, значи се потребни кај многу мал дел од популацијата, кај кои што со максимални дози на овие два лека или максимално толерирачки дози не можат да се постигнат терапевските цели. Она што е важно и тука и за здравствените професионалци и за граѓаните, кога ќе кажат, мене ми рекоа дека ми се мастите добри. Профилот, липидниот профил зависи од профилот на пациентот, односно од профилот на човекот. Значи, добри масти за мене не мора да значи дека се добри масти за вас или дека се добри масти за некој кој што има прележано миокарден инфаркт или добри масти за некој кој што има почеток на тип 1 диабет. Значи, вредностите на така наречениот лош во народот или LDL холестерол зависат од ризичниот профил на пациентот, и заради тоа овде е потребна многу блиска соработка помеѓу лекарите и помеѓу пациентите, но и помеѓу лекарите од сите нивои, почнувајќи од примарно, преку секундарно, преку терцијарно здравство. Значи, она што како главна препорака треба да... Од каде произлегува всушност стравот од статините, тука делумно се може би и дел од здравствените професионалци одговорни. Пак ќе кажам, не само во Македонија, на глобално ниво постојат така наречени антистатински лоби. Лоби групи како, нели, антиваксерите групи, како паралела. Како антиваксери, да. И така, кои што велат статините се штетни. И сега ние нема да бидеме нечесни да кажеме дека немаат одредени нуспојави. Секој лек, нели, лековите, зависи од дозата, нели? Името им е дракс, нели? Зависно од дозата или слично, да, во одредена доза тие ќе бидат корисни, во одредени ситуации или неправилно применети и слично, ќе бидат штетни. Кој е ризикот кој што е врзан со статините? Ризикот е од една рабдомиолиза, односно таа е исклучително ретка. Јас за 20 години не сум сретнала пациент со рабдомиолиза, а ние на кардиологија имаме премногу пациенти. Да. Овај, може би една мускулна болка, која што е минлива, понатаму е ризик од благо зголемување на хепаталните ензими, што исто така е минливо со привремено прекинување на лекот и потоа повторно воведување. И третиот ризик кој што постои е од лесно зголемување на честотата на појава на тип 2 диабетес. Меѓутоа, сите cost-benefit студии покажуваат дека тоа е кога се употребуваат, нели, во максимални дози и слично, меѓутоа
Користа од нивната примена со превенција на несакани кардиоваскуларни настани го надминува ризикот или ризикот од нуспојавите. Да. Ви благодарам професорки, иако времето е она што не ограничува, посилно е фактор време од фактор здравје, но сепак благодарам, се радувам што се дружевме и ви посакувам секое добро. Благодарам и вам. Благодарам. Ви беше задоволство професор доктор Марија Вавлуки, субспециалист кардиолог, беше денешна гостинка во фактор здравје. Благодарам за вниманието и пријатен ден до утре.